ли бара не замисля? Изявам за 50 евро съм. Кратко, имаме и да ви дадеме пари, пошо поваравте за изјава. Се смее, се смее. Ова беше навреда, дај да ни. Не, не. Се обидовте да не навредите? Не, не, точно се обидов да се насмеам и да дадам пари за други луѓе.